Почтувани гледачи, добар ден. Ова е дневникот на Телевизија Плюс. Останете со нас. Британската амбасадорка во посета на Куманово. Заврши проектот Младинска медиумска писменост. Кошаркарскиот клуб Куманово славеше во Кавадарци. Општина Куманово денеска ја посети британската амбасадорка во Македонија Рејче Галовеј. Таа се сретна со градоначалникот Максим Димитриевски, при што разговарале на неколку различни теми. Повеќе за ова во следниот прилог. Британската амбасадорка во Македонија, Рејчел Галовеј, денеска оствари протоколарна посета на Општина Куманово, при што се сретна со градоначалникот Максим Димитриевски. На средбата било разговарано на различни теми, меѓу кои и можна соработка помеѓу амбасадата и Општината, размена на студенти и испраќање на ученици на дополнителна обука и едукација во Велика Британија. Воедно биле отворени прашања за наоѓање потенцијални инвеститори од Велика Британија, особено за развојот на индустријската зона новини и речици, културата, спортот. Општина Куманово има соработка со амбасадата на Велика Британија. До сега, како што знаете, благодарејќи на организацијата на Сдруженијето на воени и полициски ветерани Зафарс од Куманово, беше поставено во соседната општина Старо Нагоришане, во село Пелинце, спомен плоча на една од британските мисии од Втората светска војна. И ова е само еден позитивен пример каде што историјата на Македонија и на Велика Британија се заедно, бидејќи сме биле сојузници во Втората светска војна и тој сојуз треба да продолжи, а сите ние да го надоградуваме. Амбасадорката Рејчел Галовеј посочи дека ова е нејзина прва посета на градот, па се надева дека ќе биде една од многуте. Некако амбасада се трудиме да излеземе надвор од Скопје, да посетиме и други места низ државата со цел да запознаеме кои се и потребите и можностите за соработка низ целата земја. Како што веќе спомнавме, има можност за соработка во образованието, спортот, како и во однос на нашата заедничка историја, која што во изминатите 100 години била повеќе околу соработката помеѓу нашите две земји. Амбасадорката Галовеј заедно со градоначалникот Димитриевски подоцна замина во посета на неколку значајни места за градот. Од продажба на имот и имотни права, граѓани на Куманово во текот на 2017 година остварил приход од околу 560.000 евра, односно 34.488.898 денари, покажуваат анализите на Управата за јавни приходи. Лидер е жител на Скопје, кој својот имот во 2017 година го продал за рекордни 52 милиони денари, односно над 847.000 евра. Заврши проектот Младинска медиумска писменост, кој го реализираат невладината организација Дром и ТВ Плюс. По тој повод денеска се одржа промоција на мултимедијални содржини, односно две видеа за медиумската писменост и критичкото размислување. Ученици од четирите средни училишта од градот, представници на невладени организации, образованието и медиумите, денеска присуствуваа на завршниот настан од проектот Младинска медиумска писменост, кој го реализираат Центарот за ромска заедница Дром и Телевизија Плюс. На настанот беа промовирани мултимедијални содржини, односно две видеа за медиумска писменост и критичко размислување и брошура во чија изработка учествувале самите ученици. Кои посетија обука за медиумска писменост и беа учесници на работилници каде што самите ги осмислуваа, креираа овие видеа. Тоа е накратко се за денеска. Имаме денеска повеќе говорници на овој настан, покај представници на невладиниот сектор, имаме представници од образовните институции, од медиумите, како и самите учесници.
И тие говориме за значењето на медиумската писменост, се со цел да го поттикнеме критичкото мислење кај младите, бидејќи сметаме дека тоа не е на едно завидно ниво на кое што треба да биде, за да во свет во кој цело време се изложени на разни медиумски содржини кои не често се точни, туку се лажни, т.е. постојат многу дезинформации, спинови и слично, да знаат да ги аналитички да пристапат кон нив и да еволуираат содржината на самите медиумски содржини и да створат слика за некои одредени медиуми на кои може да им веруваат, да знаат како да ги препознаваат лажните вести, да ја препознаваат целта на креаторот на тие лажни вести. За предизвиците при креирање на едукативни мултимедијални содржини пред присутните говореше Драган Ивановски, уредник на Телевизија Плюс. Своето искуство и видување за значењето на медиумската писменост кај младите го сподели средношколецот при гимназијата Гоце Делчев, Филип Јаневски. Проектот со критичко мислење до граѓаните со медиумска умешност го представи Горан Лазаров од Крик Тинг, а за медиумската писменост во образовниот процес се обрати и Лидија Михајловска, педагог во средното училиште Наце Буѓони. Проектот Младинска медиумска писменост е во рамки на проектот со критичко мислење до граѓаните со медиумска умешност, кој го спроведува Фондацијата за интернет и општество Метаморфозис и Евротинг Центар за европски стратегии. Проектот е финансиран од Европската Унија. Кумановската театарска публика годинава ќе има можност да ужива во неколку премиери на театарски представи одобрени од Министерството за култура, но и представи во собствена реализација на театарот. Повеќе детали за активностите кои што следат ќе слушнете од изјавата на директорот на Националната установа Центар за култура Сашо Тодоровски. Според годишната програма одобрени се 5 представи од годишната програма, 3 на македонски јазик и 2 на албански јазик. Исто така, во октомври планираме да направиме една наша комедија по повод денови на комедија. И така, очекуваме и 2 детски представи до крајот на годината да реализираме, бидејќи ова што направи малата сирена доживеа огромен успех, така да очекуваме богата продукција во Кумановскиот театар ова година. 5 се финансирани од Министерството за култура, а 2 наши ќе финансираме. Исто така има по повод 500 години Куманово, можност општина Куманово, од бидејќи Куманово е град на култура, од тие финансиски средства што се одобрени да ја правиме представата Ленче Кумановче, кој ќе играат актерите од Кумановскиот театар и таа ќе биде или отварањето или затварањето на денемна комедија со таа представа. СВР Куманово поднесе кривична пријава против СР 21 година од Агино село поради постоење основи на сумнение за сторено кривично дело кражба. Како што информираат од Министерството за внатрешни работи, во периодот од ноември 2018 до 24 февруари годинава, ватар на Агино село Кумановско од плацеви во собственост на МС и РК извршил бесправна сеча на багремови дрвја. Со резултат 88-82, кошаркарите на Куманово на гостински терен ја совладаа екипата на Фени Индустри од Кавадарци. Во составот на Куманово со 20 поени на ефикасен беше репрезентативецот Адем Мекиќ. Кошаркарите на Куманово остварија победа против составот на Фени Индустри од Кавадарци во рамките на 20-тото коло од домашниот шампионат со резултат 82-88. Избраниците на тренерот Александар Петровиќ убедливо го стартуваа мечот, па уште во првите 10 минути на паркетот направија солидно водство со 27-14. Втората четвртина Кумановци дозволија доматинот да доминира во шутевите, меѓутоа сепак на полувреме се замина со позитива за Куманово, односно резултат 41-47. Слична игра Кумановци прикажа и во вториот дел од средбата. Третата четвртина ја добија со 6 поени повеќе, а во последната за ист број поени беше подобар доматинот Фени. Во составот на Куманово со 20 поени на ефикасен беше репрезентативецот Адем Мекиќ, а двоцифрен број поени запишаа и Мирко Ковач, Бранислав Дјекиќ, Игор Пенов, Лука Петровски и Филип Думиќ. Кај поразените на ефикасен на воедно и поентер на мечот беше Кент Фундербург со 22 поени.
Со оваа победа се вратија шансите на Куманово за пласман меѓу шесте најдобри. Но бидејќи избраниците на Петровиќ не триумфираа со позитива од 12 поени, а Фени е подобар во меѓусебните дуели, во случај на ист број бодови во табелата, кавадарчани ќе бидат на посакуваното шесто место. Следниот меч Куманово го игра на домашен терен веќе во петок, а за противник го има составот на блокот Техна, кој моментално е второпозициран во табелата. Во продолжение следуваат вестите од Македонија. Премиерот и лидер на СДСМ Зоран Заев и председателот на опозицистката ВМРО ДПМН Христијан Мицковски по 2,5-часовниот ТВ дуел синоќа се упатија меѓусебни пораки и преку Фейсбук. СЈО е веќе создаден институционален капацитет и нема потреба да го уништуваме. Напротив, како него треба да се водат сите други. Затоа со новиот закон СЈО ќе биде одел во јавното обвинителство со јасни ингеренции. Проблемот за опозицијата е што очигледно сака да го штити криминалот, па не го поддржува овој реформски закон. Одговорете на едноставно прашање. Дали сакате Северна Македонија да напредува или сакате да ја видите закочена и повторно да не добие датум за преговори кој го чекаме од 2005 година? Напиша Заев на Фейсбук. Мицковски пак во својата порака напиша дека Заев во ТВ дуелот не сакал да зборува за македонците во Северна Грција и за јазикот што го зборуваат. На Заев му беше срам, се плашеше, се препелкаше, не сакаше да изусти дека македонците во Северна Грција во егејскиот дел на Македонија зборуваат македонски јазик, затоа што со договорот ги избриша. А неговиот министер прати дипломатска нота во која што појаснуваше дека не е тој народ македонски, туку дека станува збор за етницитет, напиша Мицковски на својот Facebook профил. Работните тимови на власта и на опозицијата утре ќе одржат нова средба во оби да се постигне согласност за законот за јавно обвинителство со кој треба да се реши идниот статус на СЈО. Средбата е закажана во 18 часот во Министерството за правда. Двете страни, иако инсистираат на своите ставови, вела дека разговорите не се пропаднати. Заев вчера во ТВ дуелот со Мицковски најави дека ќе прифати се што не подразбира заштита на криминал и е согласно уставот и законите. На Facebook пак под дуелот напиша дека СЈО е веќе создаден институционален капацитет и нема потреба да се уништува. Лидерот на ВМРО ДПМН Мицковски на ТВ дуелот кажа дека до Министерството за правда и до меѓународната заедница доставиле 65 амандмани откако Министерството претходно ги прифатило принципите што го побара. Правда за секого и сите, меѓународни правила и прописи инкорпорирани со сето значење и почитување на човековите права согласно принципите на судот во Страсбур, Европската комисија и Венецијанската комисија. Од Министерството за правда потврдиле дека вчера вечерта по завршувањето на ТВ дуелот меѓу Заев и Мицковски до нив пристигнале амандманите за законот за јавно обвинителство на ВМРО ДПМН. Во меѓувреме се одвиваат консултации за законот и со помалите парламентарни политички партии. Праксата на политички реваншизам продолжува по кои било избори, посебно во образованието и детската заштита, при трансформација на работниот однос од определено на неопределено време и при изборот на кандидатите, пишува во годишниот извештај на Народниот правобранител за почитување на човековите права. Во однос на работничките права, за 60% е зголемен бројот на поднесени представки, пишува во извештајот. Граѓаните најчесто бараат заштита од правобранителот во постапките при вработување, исплата на плати и други на доместоци, откази и распоредување на пониски платени работни места. Народниот правобранител понатаму наведува дека поради ваквиот однос, граѓаните се чувствуваат дискриминирани. Ова посебно било нагласено кај административните службеници во единиците на локалната самоуправа. Социјалната заштита која добиваат социјално загрозените лица е далеко од сумата со која може да се задоволат реалните потреби на граѓаните. Центрите за социјална работа ја продолжуваат праксата да носат решенија за престанок на право ако се утврди дека корисникот има остварено приход без да увидат дали се работи за износ кој на вистина може да придонесе за промена на состојбата на ризик во која се наоѓа лицето. Насилството меѓу учениците е во подем, а училиштата не успеваат ефикасно да се справат и загрижува што некои училишта на насилното однесување на децата гледаат како на детска игра, заклучува народниот правобранител, при што укажува дека состојбата со правата на децата воопшто е алармантна.
Во градинките само делумно се почитуваат стандардите за бројност на групите, просторни услови и опременост на градинките кои имаат потреба од ангажирање на дефектолози и обуки на воспитувачите за работа со деца со попреченост. Третманот со овие деца и натаму се сведува само на згрижување, а отсутствува воспитната компонента. Исто така правобранителот наведува дека е алармантен и се поголемиот број на абортуси и раѓања од деца кои забременуваат во вомбрачна заедница. За децата сместени во згрижувачки семејства правобранителот бара редовно мониторирање од моментот на прифаќање на детето. Зголемен е и бројот на представки за полициските овластувања, најчесто поради непреземање на мерки по кривични и други пријави на граѓаните, повреди за правото на азил и поплаки за тортура и малтретирање. Народниот правобранител поднел три барања за да се утврди казнена одговорност за полициски службеници за кривични дела против слободите и правата на граѓаните. Во пријавите од граѓаните било наведено дека биле навредувани по етничка или друга основа. Извештајот за почитување и повреди на човековите права народниот правобранител ќе го достави до собранието. Времето денеска во Куманово беше делумно сончево, а дуваше северозападен ветер. Максималната температура се искачи до 14 степени, а минималната беше 0. За утре метролозите најавуваат променливо сончево време, а ќе дува северозападен ветер. Дневната температура ќе достигне до 15 степени, а утринската ќе биде до минус 1. И тука е крајот и на вечерашниот дневник. Имајте убава и пријатна вечер и се гледаме повторно утре во исто време. Довидување.